По повод светскиот ден на животната среди на 5 јуни во Скопје, а на 6 јуни во Битола ќе се одржи настанот под име Погребна поворка за белите дробови. Настанот е организиран од страна на невладината Екосвест од Скопје, невладината Биосфера од Битола, дебатното кино Контракадар од Битола и порталот за енергетска ефикасност. Во Скопје манифестацијата е денеска пред Мемориалниот музеј на Мајка Тереза. Во Битола истиот настан ќе се одржи на 6 јуни со почеток во 11 часот на плоштадот Магнолија. Белите дробови ќе прошетаат низ Широк сокак од 11:30 до 12 часот. По настанот од 20 часот во организација на дебатното кино Контракадар ќе се организира проекција на филмот за најзагадениот град во светот.